Слобода за мене значи да имаш своје право и да, да си свој, да можеш денеска да се изразиш на свој личен и едноставен, уникатен начин, без предрасуди и без критики од страна на денешново, така наречено, закоравено време. Па мислам дека треба пред се себе да се жртвува за да дојде до некој одредено ниво денеска, бидејќи е навистина тешко да се избориш во денешно време да бидеш она што навистина го сакаш, и мислам дека е голема борба за да се достигне до тоа ниво. Мислам дека се, но мислам дека повеќе се кријат и дека немаат храброст да излезат и да го искажат своето мислење. Мојата порака е воопшто да се нема срам, туку сите да имаат храброст со кој што јас се изборив за да бидам овде денеска и да го изразат своето лично мислење.